Dobro utro, Vesti na Канал 5. Бог се јави, на вистина се јави. Со овој поздрав православните верници денеска го слават големиот празник Водици. На овој ден, според христијанското предание, Свети Јован Крстител го крстел Исус Христос во реката Јордан. За еден час Светиот крст треба да биде положен во водите на реката Вардар. Андријана Лазова ја следи манифестацијата во Скопје. Андријана, каква е атмосферата? Бубе, за почеток би кажала, Бог се јави, на вистина се јави, нека е за многу години овој голем христијански празник, Богојавление Водици. Ние се наоѓаме овде близу мостот Слобода, каде што за околу еден час ќе биде положен светиот крст во реката Вардар. Многу верници веќе се собираат да го проследат овој голем настан кој што се случува секоја година. Овде се одбележува секако и во Скопје и во останатите градови во Македонија. Има многу верници не само околу реката Вардар кои што чекаат да го проследат овој голем настан, туку и многу верници во црквата Рождество на Пресвета Богородица, црквата која што ние ја посетивме утрово. Многу од нив доаѓаат на божествената литургија каде што присуствува и господин Стефан и останатите свештеници, една голема литургија која што трае веќе околу 2 часа и треба да приврши и набрзо треба и веќе заедно со господин Стефан, свештенството и сите верници кои што се присутни овде во поворка да пристигнат на мостот и да се положи светиот крст во водите на реката Вардар. Според досегашните информации има над 100 граѓани, односно 130 граѓани кои што се пријавени за да го фатат светиот крст, како што велат и самите свештеници, верници кои што веруваат дека со влегување во водите без да се плашат од студот, како што Исус Христос бил крстен на овој ден од Јован Крстител во водите на реката Јордан, така и тие, за да имаат здравје и среќа во текот на целата година, ке се обидат да го фатат крстот. Поразговаравме ние и со Отец Пасе, кој што практично ни објасни која е значењето на овој голем христијански празник. Во продолжение предлагам да го слушнеме и него. Денешниот празник е значен, затоа што пред да ја започне својата спасителна мисија овде на земјава, Бог пришол кај Свети Јован Крстител, најголемиот пророк на преводот меѓу Стариот и Новиот Завет, кој што крштевал за покаяние, за да ни покаже и нам дека основна работа за нашиот пат кон спасението е Светата Тајна, крштение и миропомазание, влегол во Јордан да се крштева од Свети Јован Крстител. Свети Јован Крстител нормално го препознал, рекол, нели, ти треба мене да ме крстиш, не, завршија својата работа, но во тие моменти се случило целосното објавување на Света Троица, значи Бог се јавил. Бубе, како што кажав и на почетокот, многу верници доаѓаат овде на светата литургија во црквите, не само овде, практично ни са целата држава, да ја проследат литургијата, да запалат свеќа, да добијат благослов од свештениците и секако денот е ова кога тие со себе си носат шишенца за да наполнат од осветената вода од црквите. Веќе за некое време треба и поворката на заедно со господин Стефан да пристигне овде на мостот Слобода и да започне она церемонија која што трае околу половина час и фрлањето на светиот крст, положувањето на крстот во водите на реката Вардар. Како што кажав, околу 130 верници ќе се обидат да го фатат крстот оваа година во Скопје. И за крај само да напоменам, со оглед на тоа што е еден голем празник денеска и автобусите во град Скопје се обраќаат по неделен ред, и исто така има затворени булевари околу оваа црква Рождество на Пресвета Богородица, како и црквите Свети Петар и Павле и Свети Пантелеймон, така да
секако препорачуваме на граѓаните нели да бидат внимателни, да го испочитуваат овој голем празник и достоинствено да го празнуваат. Ние остануваме овде да го проследиме целиот настан и да им посакаме среќа на сите верници кои што оваа година ќе се обидат да го фатат Светиот Крст во водите на реката Вардар.